Штипското текстилно училиште „Димитар Мирашчиев“ очекува оваа година да формира три паралелки во прва година, бидејќи за разлика од минатата, кога во првиот уписен рок имале само четворица ученици, оваа година имаат запишано 24 во прва година. Го очекуваат августовскиот уписен рок, со што се надеваат дека бројката ќе се зголеми. Се надевам дека ќе ја достигнеме бројката од 30 ученика и дека, како што најавив и во јуни, ќе можеме да формираме три паралелки. Најбараните конфекциски техничар и конфекциски компјутерски оператор, а можно е со третата паралелка да имаме и текстилен техничар. Доневски забележа дека веќе се прават и плановите за стипендирање на учениците кои се запишуваат во училиштето. Средби имало со локалната власт и со бизнис секторот. Тука мора да ја спомнам Ти Стайл, склучивме договор, оној што е во соработка со АВРМ, веќе ни е регистрирана и програмата и установата за образование на возрасни, има и пријавено кандидати во АВРМ, така да веќе од септември ќе почнеме и со образованието на возрасни, поточно за профилот шивач на текстилни материјали. За оваа програма досега се пријавиле 10 лица, кои ќе можат да се обучат, а потоа и да влезат во процесот на производство.